Во последните 24 часа се направени 894 тестирања, а регистрирани се 78 нови случаи на COVID-19, од каде што во Скопје 26, Куманово 4, Дебар 1, Штип 17, Тетово 9, Струга 3, Битола 1, Охрид 1, Гостивар 5, Крива Паланка 1, Кочани 1, Пробиштип 3, Виница 1 и Свети Николе 5. Починати се 5 лица, тројца пациенти од Скопје, еден од Куманово и еден пациент од Струга. Денеска Институтот за јавно здравје регистрираше 172 оздравени лица, од Скопје 72, Куманово 53, Штип 20, Прилеп 4, Тетово 10, Велес 1, Гостивар 5, Пробиштип 2, Ресен 4 и Неготино 1. До сега во земјата се направени вкупно 68.059 тестирања на COVID-19. Денеска нема тестирања во рамките на скринингот. Вкупната бројка на COVID диагностицирани во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 7.124. Бројката на оздравени пациенти е 3.199, на починати е 346, а во моментов бројот на активни случаи во земјата изнесува 3.579.